Dragi Makedonki i Makedonci, votorondoci i во целиот Канада, денес се наѓаме, како гледате во ова видео, во црквата на Света Злата Мегденска, што е за мене и за вас е сон што се прави вистина, оти пред 20 години, кога почнаме да градиме ва црква, никој не веруваше оти ќе достигнеме до ова време како се денес црквата. Тоа е ваше дело, на македонците повеќе од Канада и од Австралија и од целиот и од сите други македонци што живеат во светот. Ама важното дело е поголемото ваше. Македонци што живеат во Торонто, во Канада. Ви благодариме од срце. Гледате, оти тоа што ви кажуваме е дело. Исто така и други братја од Серство имат почнато едно друштво што се вика Кир и Методи и сакат да го запазат, да запазат македонштината, да го запазат јазикот. И как зборам са за јазикот, сакам да дојдам пар тука во Воденство, у Мегленската околја се има правено невладна организација за учење на мајчин јазик македонски. Во ва невладната организација е со печат на грчката влада, со печат на судното во Воден, што дава за да можеш слободно да работиш. Исто така, денес са од месец октомври, кога почна школската година за децата и ние почнаме група македонци да го учат преку интернет македонскиот јазик. То верувам ќе се продолжи и другата година ќе бидат още повеќе. Оти има доста луѓе што сакат да го учат македонскиот јазик децата и големи што не го знаат и сакат да го научат и да го писат. Таа една голема, една голем напредок, тоа што се прави толку години. И тоа го правиме, па, треба да кажам, со ваша помош. Ако не бите вие, ние ништо не ќе можем да правиме. Ни црквата Света Злата, ни другите дела што се прават со учењето на македонскиот јазик, ни со другите братка, што се активираат и се мачат да успеат и они да прават тоа што се треба за да се запази македонскиот јазик, македонската култура и да постоиме като македонски народ во регионскиот дел на Македонија. Свршувам. Во, знаете, оти требаш да миѓу вас, ама за жал вирусот што е во светот, не ќе можам да дојдам, ама нашата душа и срце су вас. Секогаш и се молиме на Господ да ви дава здраве на вашите фамилии, успех на вашите деца, на учење се и то се што прават у нејно живот. И оти ближат и великденските празници, да поминете убаво, со радост, со веселба, со вашите фамилии. И благодарно со наше срце да бидете живи и здрави и секогаш да сакате татковината, да сакате Македонија, да бидете живи и здрави, се на јубав. Я предпочитаю потом.